Вечерва имаме одличен повод, односно вашата покана до нас да присуствуваме на овој прекрасен настан. Омега веќе има презентација на најнови колекции часовници. Еве, од ваша перспектива, што се случува овде? Вечерва имаме промоција на новитетите кои беа представени во Базел оваа година. Овие новитети треба да излезат до крајот на годината и почетокот на следната година. Овде ќе имаме навистина голем избор на часовници. Предлагам да прошетаме малку до нив и да ми кажете за секој посебен часовник каква карактеристика има. Пошто овој карактеристичен? Овој часовник излегува сега во декември, бидејќи со него се прославува 50 годишнината од мисијата Аполо 8, со која за прв пат беше обиколена месечината и всушност за прв пат човечко око ја виде темната страна на месечината. Затоа и се вика Dark Side of the Moon, темната страна на месечината. Тоа е хајлајт на вечерта. Што можеме друго да издвоиме? Ова е еден Seamaster, прекрасен модел, изработен од полиран, од сатиниран титаниум и седнак злато, извореден. Всушност, тој е еден од колекцијата кој излегува заедно со колекција на Seamaster часовници кои излегуваат по повод Джеймс Бонд филмот. Омега знае често да прави редизајн на некои јубилејни часовници и ваквите часовници најчесто се лимитирани и во најкраток рок тие се продаваат. Одлично изгледа, морам да признам. Дали би можеле да видиме како тоа изгледа на вашата рака? Секако. Одлично изгледа, морам да признам. Па и ми стои на стилот, не? Така е, да. Да. Тоа е тој Seamaster кој е колекцијата која означува филмот на Джеймс Бонд воедно. Така. И тоа се сите дизајни кои излегуваат. Омега е секогаш генерален покровител на олимпијадите, timekeeper, значи времето се мери со помош на Омега. И овие пет часовници во пет различни бои всушност ги символизираат петте олимписки кругови. Доаѓа до израз една женска колекција, Трезор, Така. Најновата женска колекција, промовирана од Синди Кроуфорд, како што може да забележите. Ова е еден фантастичен модел, доаѓа во различни бои и секакви материјали, од челик до злато, изработено со фини дијаманти по крајот, и излегува во две големини, 38 и 36 милиметри. Дали можеме да видиме, еве, по ваш избор некој модел да пробам, еве, јас на мојата рака женски модел, да видиме како тоа изгледа? Прекрасен е, нели? Може да видат и гледачите. Кафено алигаторско ремче со розе злато и со дијаманти. Одлично.